Одбележана 17 годишнината од загинувањето на Цоки Стојановски, полицаецот кој загина во конфликтот во 2001 година. Букети свежо цвеќе во знак на почит и сеќавање на православните гробишта во Тетово и пред спомен бистата на Цоки во кругот на полициската станица за безбедност на патниот сообраќај во Тетово положија најблиските роднини и пријатели. Делегација составена од претставници на секторот за внатрешни работи Тетово, колегите од полициската станица за безбедност на патниот сообраќај, делегација од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Тетово, претставници на Армијата на Република Македонија, Воена пошта, Здружението на воени инвалиди Тетово и претставници на Здружението бранители Херои на Македонија. Во знак на сеќавање на полицаецот Цоки Стојановски во спортската сала во Брвеница беше одржан седмиот меморијален турнир во мал фудбал во организација на МВР, Македонскиот полициски синдикат и семејството. На турнирот учествуваа пет екипи составени од полициски службеници, припадници на АРМ и граѓани. Турнирот го отвори Владо Стојановски, претседател на Здружението на бранители Херои на Македонија. Почитувани, денес сме присутни во чест на загиналиот бранител Цоки Стојановски, припадник на безбедносните сили на Вооружените сили на Република Македонија, кој на ден 31.7.2001 година го положи својот над живот во одбрана на својата татковина Република Македонија. Со должна почит кон семејството Стојановски, во чест на загинатиот бранител, се одржува турнир во мал фудбал на локално ниво. Овие турнири се одржуваат низ сите градови на Република Македонија кај што има загинати бранители. Како резултат од турнирите, победничките екипи настапуваат на централниот меморијален турнир кој се одржува во спортската сала Борис Трајковски, Скопје, под покровителство на министерот за внатрешни работи. Почитувани спортисти, ценејќи ги вредностите на вашите колеги, другари, кои бевте рамо до рамо во настаните 2001 година, независно од национална припадност, тоа го потврдивте на спортските терени во спортскиот дух. Овие турнири, како и овој денеска што се одржува, секоја година ќе се одржува во иста должност на своите храбрости и на својата јунаштина на своите колеги кои загинаа во 2001 година. Од мое лично име и од име на Здружението на загинатите бранители Херои на Македонија 2001 година, воедно на сите учеснички екипи им посакуваме фер и коректен натпревар за овој турнир, па пред турнирот да го прогласиме, ќе ве молим за едноминутно молчење. Вечна им слава. Слава. Го прогласуваме турнирот, ова е седми турнир по ред, го прогласуваме за отворен. Повелете, а на вас, спортистите, ви посакувам фер и коректен натпревар. Полицаецот Цоки Стојановски загина кобниот ден 2001 година како 28-годишник, бранејќи го суверенитетот и територијалниот интегритет на Република Македонија. Ноќта на 1 август одговори на својот последен предизвик за одбраната на неговиот роден град Тетово. Истрел од куршум го усмрти Стојановски, кој на пунктот лоциран пред поранешните простории на Радио Тетово беше на должност командир на реонот од наплатната рампа кон Гостивар до станицата за безбедност на патниот сообраќај. Полицаецот Цоки Стојановски беше познат како човек целосно посветен на службата и на должностите, кои ги извршуваше секогаш со иста совесност. Стојановски беше сопруг и татко на две ќерки.